Значи, вие сте тие што ќе ја водите Каменица во наредните 4 години. Во салата за состаноци на Каменичката општинска зграда, 5 дена по завршувањето на локалните избори, од страна на Општинската изборна комисија, се доделија уверенијата за отпочнување на мандатите на новоизбраните советници и градоначалник во Македонска Каменица. Во просторијите на Општинската изборна комисија беа доделени уверенијата на избраните советници во Општината Македонска Каменица, како и новиот градоначалник Димче Атанасовски. Ми беше врачено уверението за градоначалник, иако за нас како голем ден, сепак представува пред се обврзувачки ден и оно што го обетивме на граѓаните, да се трудиме да го реализираме во шо побрз рок. По превземањето на уверенијата од Општинската изборна комисија, советниците и градоначалникот официјално од денеска се функционери во единицата за локална самоуправа на Македонска Каменица.